Неколкумина обвинети во првиот предмет покренато од специјалното обвинителство Титани, кои се однесува на изборни нерегуларности, ги бараат назад од земените пасоши. Апелационните судии ги разгледуваа нивните жалби, меѓу кои на Мунир Пепиќ, порано вработен во полициската станица Центар, а сега во Агенцијата за разузнавање, обвинет за издавање лажни лични карти. СЈО се сомнива дека може да избега и затоа бара да останат определените мерки, но Пепиќ ги убедуваше судиите дека поради работата во безбедноста на државата му треба пасош за службени патувања. Бараат да им се вратат пасошите, бидејќи не дале во текот на постапката никаков повод да се предложат вакви мерки на предпазливост, а уште помалку има причини таквите да се определат, бидејќи од нивното однесување не произлегува таквата потреба. Достапни беа за цело време трајање на истрагата до денеска, уредно се јавуваа на секоја покана на судот, на специјалното јавно обвинителство. Во рацете на апелационните судии се најдоа и жалбите на Леко Ристовски, Далибор Алексовиќ, Коста Митровски и Катерина Веловска, порано членови на општински изборни комисии. Се товарат за повеќе кривични дела како уништување на изборен материјал и повреда на слободата на определување на гласачите. Киро Тодоровски, шеф на кабинетот на поранешната министерка за внатрешни Гордана Јанколовска, исто така го бара назад својот пасош, обвинете за злосторничко здружување и повреда на избирачкото право. Сите пред судот тврдеа дека немаат намера да бегаат, но специјалните обвинители бараат мерката да остане за непречено водење на постапката. Имајќи ја предвид фазата на постапката, незината целисходност, индивидуално гледано за секој од обвинетите, е предложена соодветна мерка со која сакаме да ја заштитиме постапката, односно незината брзина и всушност она што Законот за кривична постапка го предвидува како процесни мерки за обезбедување присуство на обвинетите и непречено водење на постапката. За трите потврдени притвори за кои специјалното обвинителство ги има добиено решенијата, адвокатите на обвинетите најавија жалби до Врховниот суд. Утре на јавна седница пред кривичен совет во апелација се очекува тројца политичари од врвот на сега опозициската ВМРО-ДПМН, експремиерот и партиски лидер Никола Груевски и поранишните министри Гордана Јанколовска и Миле Јанакиевски, како и некогашните владени секретари Мартин Протогер и Кирил Божиновски. Тие се првите петмина обвинети во случајот Титаник, за кои се ја обараше притвор, но кривичните совети од Скопска единица одлучија нивното присуство да се обезбедува со поблага мерка од земени патни исправи.